Гордана, не продавам луѓе. Ниту ќе продавам некогаш луѓе. Значи, на крајот од денот тие луѓе што доаѓаат да инвестираат во Македонија, Гордана, доаѓаат да инвестираат за ефтина работна сила. Јас луѓе не продавам. И се согласувам, меѓутоа сега парафразирано, сега ти целиш буквално, јас не го кажувам буквално, но ти го, е па ти преговараш за нивните плати на крајот од денот, така, се согласувам дека не продаваш луѓе, но целта е таа. Значи, вака, една работа која што можам да ја прифатам, а тоа е дека кога е почната политиката пред 12 години, имало релативно висока стапка на невработеност и можеби тогашната влада и институции имале политика, не водиме сметка за луѓето толку многу. Океј. Не, не водиме. Водиме сметка, им бараме вработување на тие 37% што немале леб да јадат. Барање на вработување. Не е така. И давање по 2, па некаде и по 5000 евра субвенција за отварање на работно место е многу различна работа. Значи, ние имаме компании кои што добивале по 5000 евра субвенции за отварање на работни места, а плаќале плати кои што биле 8, 9, 11 илјади денари.